Оставен е Великден, завршувањето на викендот околу 10 јануари, за да се видат и согледат сите аспекти на здравственото влијание од кризата, самите бројки, очекувањата, вакцинацијата и слично, а преку тоа и економските последици врз граѓаните и врз стопанството. Така да очекуваме јануари месец да се развива целата дебата, да некаде почетокот на февруари веќе ги носиме самите мерки за почетокот на оваа 2021 година.